Здраво, драги ученици! Се надевам дека сте добро расположени и дека сте подготвени за нови знаења. Јас сум наставничката Сонја Даниловска од Основното училиште Никола Карев од Пробиштип. Денес заедно со вас ќе имаме час по македонски јазик. Ќе го изучуваме наставното подрачје јазик, а наставната содржина која што ќе обработуваме се броевите. Знам дека вие броевите обично ги поврзувате со предметот математика и таму ги изучуваме, но денес ќе ги изучуваме броевите како вид на зборови, односно од јазичен аспект, како зборови што означуваат броевите. Што ни е цел на денешниот час? Целта на часот ни е да се запознаете со поимот броеви, ќе се запознаеме со основните броеви, односно главните броеви, што означуваат броевите, да можете да ги препознавате броевите и да ги употребувате во реченици. Исто така ќе се запознаете и со редните броеви и нивното значење и употреба. Најпрво ќе ве замолам да играме една игра. Ајде да ги броиме прстињата на раката. Покажете ми едно прсте. Кога ќе покажеме едно прсте, колку е тоа? Тоа е, ќе го кажеме кој број за да е за едното прсте. Ќе го кажеме бројот 1. Сега покажете уште едно прсте. Сега станаа две прстиња. Кога ќе изброиме две прстиња, тоа е бројот секако 2. Ајде да ставиме уште едно прсте. Кога имаме 3 прстиња, тогаш ќе го кажеме бројот 3. Броиме понатаму. За да изброиме 4 прстиња, ќе го кажеме бројот 4, а бројот 5 ќе го кажеме кога ќе сакаме да ги изброиме сите прстиња од раката. Одиме понатаму. Ајде сега да видиме колку цвекенца, односно колку убави лалиња има на оваа фотографија. Ке броиме заедно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Значи, на оваа фотографија има 7 лалиња. Кога сакаме да искажеме колку цвекиња има на оваа фотографија, го употребуваме бројот 7. Значи, запишан, вака се запишува бројот 7 со букви, односно како збор. Да видиме сега колку јаболчиња останале необрани на јаболкницата. Ке броиме пак заедно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значи, останале 8 јаболчиња. Кога сакавме да покажеме колку јаболчиња биле, го кажавме, избројивме и го кажавме бројот 8. Е, сега да размислиме малку. Што користевме кога требаше да искажеме колку се нештата, односно колку беа прстињата, колку беа цвекињата и колку беа јаболките? Што користевме, што требаше да кажеме? Секако ги користевме броевите. Значи, требаше да кажеме дека дојдовме до 5 прстиња, цвекенцата беа 7, а јаболчињата беа 8. Што ни покажа ова? Ова ни покажа дека кога треба да искажеме количество од нешто, односно колку се на број, ги употребуваме што? Ги употребуваме броевите. Ајде сега да ги употребиме и во реченици. Марија набра 7 лалиња од градината на баба. На јаболкницата останаа 8 необрани јаболки. Никола изброј 5 прстиња на една рака. Ќе забележите дека броевите се напишани со црвена боичка, за да можете полесно да ги препознаете. Што е важно овде сега да забележите во овие реченици? Дека броевите не се напишани со цифри, туку се напишани со букви, односно како зборче. Значи, кога броевите ги пишуваме во реченица, ги пишуваме со
зборче, односно со буквички. Ова се реченици кои што јас ви ги напишав, вие можете секако да напишете ваши реченици да составите, исто за лалињата, за јаболките или за прстињата, но ваши реченици може да ги измените, да напишете друго име и да напишете ваши реченици за овие броеви. Во врска со оваа наставна содржина, во нашите учебници имаме текст кој што се вика Миленичињата на Јана. Ајде заедно да го прочитаме и да видиме, да откриеме за што се работи. Вели вака. Јана има едно куче, две мачки, три гулапчиња и седум бели глувчиња. Таа редовно се грижи за нив. Им дава храна, им ги чисти живеалиштата, ги шета. Еден ден мораше да замине на пат. За 4 дена требаше да обезбеди замена. Некој мора да се грижи за животните. Овој вториот дел од текстот ќе го обработиме понатаму малку во часот. Сега ќе се задржиме само на овој првиот дел. Е сега, ајде малку да размислиме. Кое зборче е напишано кога требало да се искаже колку кучиња има Јана? Напишано е зборчето едно, што го означува бројот еден. Кога требало да се искаже количество, односно колку мачки чува Јана, е напишано зборчето две, што ни го покажува бројот два. За гулапчињата колку биле, употребен е зборот три, а за глувчињата употребен е бројот седум. Сите овие се Овие зборови се броеви, бидејќи со нив се искажува што? Колку е нештото на број? Колку се кучиња, колку се мачки, колку се гулапчиња и колку се глувчиња? Исто и за деновите, овде имаме еден ден, овде имаме кога требало да се искаже дека се 4 дена, е употребен бројот 4. Што значи, уште еднаш заклучуваме дека броевите се зборови кои што покажуваат што? Колку се нештата на број, односно количеството од тоа нешто. Е сега, ќе се запознаеме кои се тие основни броеви и зошто се викаат основни броеви. Основни броеви ученици се броевите 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Ако се прашувате зошто се овие цифри, односно овие броеви, основни броеви, ќе ви објаснам дека тоа е затоа што со помош на овие броеви, потоа се запишуваат, односно се искажуваат сите останати броеви. Например, од бројот 1 и бројот 0 се прави бројот 10. Од бројот 3 и бројот 9 се прави бројот 39 или 93. Еве ќе ви покажам неколку примери. Например, од броевите 2 и 4 можат да се направат кои броеви? 24 и 42. Значи, за да ги направиме овие броеви, ни треба основните броеви 2 и 4. Ајде да направиме поголем број. Од броевите 7, 5 и 3 можат да се направат кои броеви? Тоа се броевите 357, 375, 537, 573, 735, 753. Значи, што забележуваме дека да ги направиме сите овие броеви, ни треба основните броеви 3, 5 и 7. Затоа броевите од 0 до 9 се основни броеви, бидејќи сите останати броеви се пишуваат со тие броеви. А сега да се запознаеме што се тоа редни броеви. За таа цел го читаме вториот дел на текстот. Вели вака. Првиот ден и го довери на Анастасија, вториот на Жарко, третиот ден на Бобан,
Остана четвртиот ден. Четвртиот ден е мој, се јави Симона. Јас ќе се грижам. Јана замина спокојна на пат. И овде ако забележувате дека вакви овие броеви се напишани со потемна боја малку, за да ги разпознаеме и да ги приметиме подобро. Но, гледате дека, ајде да размислиме, по што се разликува зборот првиот од зборот еден, вториот од два, третиот од три, четвртиот од четири. Што ни покажуваат овие броеви, првиот, вториот, третиот и четвртиот? Ни покажуваат ученици како се нештата подредени по ред. Односно, кој се по ред? Значи, ова е првиот ден, па на ред потоа иде вториот ден, па третиот ден, па четвртиот ден. Кога сакаме, значи, да искажеме како се нештата по ред, тогаш ги користиме редните броеви. Еве, овде многу полесно ќе ви објаснам. На сликата ни е прикажено едно прекрасно шарено возче. Знаеме дека возот има локомотива, но има и вагончиња и се подредени по ред. Овој вагон е прв, овој вагон е втор, овој е трет, овој е четврт, овој е петти. Што приметувате под запишаните редни броеви со зборови, се запишани редните броеви како се запишуваат со цифра. Што забележуваме овде? Дека прв е реден број на бројот 1. Но редните броеви ученици се запишуваат на тој начин што се запишува цифрата, а до него се става знакот точка. Што значи за бројот 1 со точка, тоа ни е редниот број прв. Втор е реден број од кој број? Од бројот 2. Трет е реден број на бројот 3. Четврт е реден број на бројот 4. Петти е реден број на бројот 5. Ако го забележите малку редниот број 5, ќе видите дека овде има две буквички. Ние ќе имаме уште една, значи, наставна содржина, значи, постебен час за тоа како се запишуваат броевите, но еве јас и сега ќе се обидам да ви објаснам. Кога бројот завршува на буквата Т, тогаш во редниот број се додава уште една буква Т и затоа овде е петти, бидејќи бројот 5 завршува на Т. И секој оној број што завршува на Т, кога се пишува редниот број, се додава уште една буква Т. Значи да повториме дека вака се запишани редните броеви со букви, а кога сакаме да ги запишеме со цифра, до нив ја ставаме, го ставаме знакот точка. Еве неколку примери. Значи, бројот 2 со точка. Не се чита 2, туку тоа е втор. Односно, реден број на бројот 2 е бројот 2. Бројот 12 со точка ни го означува редниот број на бројот 12, бидејќи 12 завршува на буквата Т, имаме уште едно Т, па се чита 12-ти поред. Бројот 90 со точка, значи реден број на бројот 90 и 90 завршува на Т, затоа се пишува 90-ти. 38 со точка, значи реден број од бројот 38, а тоа е бројот 38. Што е она сега што треба да го запомниме ние за овој час? Дека зборови кои означуваат количество, односно колку на број има нешто, се викаа како? Броеви. Кои беа главни или основни броеви? Знам дека ги запомтивте. Броевите од 1 до 9 и бројот 0 се викаат главни или основни броеви. Знам дека запомтивте и кои се редни броеви, тоа се зборовите кои покажуваат како стојат нештата по ред. Односно, дали е прв, втор, трет, четврт, петти или така натаму. А
Хајде сега да видиме што научивме. За таа цел ќе ви поставам две задачи. Првата задача ви е да ги напишете следниве редни броеви. Еден со точка кој реден број го покажува, 6 со точка кој реден број и 24 со точка кој реден број. А потоа да ги употребите и во реченица, односно да напишете реченица во која што ќе ги употребите овие редни броеви. Исто така, ќе ве замолам да напишете реченици за следниве фотографии во кои што ќе употребите броеви. Оставам на вас дали ќе бидат редни, дали ќе бидат основни броеви. На сликата ви е прикажано, еве ластовичиња, замислете си, доаѓа пролетта, можете да ги броите ластовичињата, облачињата, крилцата, значи оставам на вас и вашата фантазија какви реченички ќе напишете, но внимавајте да употребите броеви. Втората фотографија ви е една убава роденденска торта, на која што имаме свекички, имаме вишнички. Можете да ги броите свекичките, вишните, на колку катови е тортата, колку години полни славеникот. Оставам на вас и на вашата фантазија. Откако ќе ги напишете речениците, прочитајте ги и ќе видите колку сте сватиле, односно колку денес научивме за броевите. До некое наредно видување, ви посакувам се најубаво и до гледање.